би сакал да нотирам една работа, дека на секоја инспекциска служба најважни се тие редовни инспекциски надзори. Всушност, како што во секои учебници и што е во западните земји, значи, инспекторот најпрво зима основна плата за тие редовни инспекциски надзори. За жал, кај нас е малку обрнуто. Повеќе имаме вонредни инспекциски надзори во однос на редовни инспекциски надзори. Е, сега, како и минатиот пат што кажав јас, значи, ако имаме вонредни инспекциски надзори во одредена област зголемено, тоа значи дека оние служби кои што презимаат мерки, а тоа не сме ние, треба, значи, тоа да го сватат како некој индикатор, некое црвено сијаличе и таму да си со соодветни мерки таму да реагираат. Зошто имаме зголемен број на диво градби? Има многу фактори кои што сме ги дискутирале, постојано се зборува, нели, за тој закон за легализација. Еве, сега мислам дека еден од аргументите е и тоа, понатаму знаеме, нели, урбанистички планови, генерални урбанистички плани и така натаму, не би сакал тоа да го многу коментирам. За патниот сообраќај, зошто нема редовни инспекциски надзори? Затоа што ние во јуни месец имавме советник инспектор за патен сообраќај, кој замина во пензија и него го наследи, односно заедно работеше, помошник инспектор, кој што помошник инспектор нема право да врши редовни надзори. Имено може, но тоа би застанало само на одреден записник. Доколку констатира неправилности, тогаш не може да преземе понатамошни дејства. Овој месец, поточно на 20, минатиот петок ми се чини дека беше унапреден овој помошник инспектор во советник инспектор, така да од наредниот месец повторно ќе ги воспоставиме тие редовни надзори во инспекција по патен сообраќај. Глоби, најголем дел се сложувам дека е на зелениот пазар, но исто така, значи, ние постојано вршиме патрола и контрола и на други места каде што се врши незаконско продавање на земјоделски производи на јавно прометни површини. Тоа е претежно е кај Соколанскиот парк и на други места, во населба Гоце Делчев, место викано, нели, кај Кошеви, популарно и така натаму. Така да овие глоби се од тие три, да, поголем проценат се од Зелен пазар, но ги има и од други делови на градот.